Вице-премиере, најпрво ви благодарам за гостувањето во Централниот дневник на телевизија 24. А со оглед на тоа дека чекаме 17 години за старт на преговорите, меѓутоа ВМРО-ДПМН е децидна. Нема да гласа за уставни измени. Дали очекувате во оваа отворена дебата што се најавува и разговори со пратениците, некои од пратениците на ВМРО-ДПМН да ги убедите да гласат за устав? Секој пратеник има одговорност, бидејќи избран од граѓаните, да одговори на повикот за остварување на нашите стратешки цели. Членството во НАТО го постигнавме, исто така дел од пратениците тогаш на ВМРО-ДПМН одговорија позитивно на тој повик. Ние веруваме дека е можно и цело ВМРО-ДПМН како партија да го направи тоа, доколку сака да го фати возот за поддршка на Европската унија. Го пропуштија тој воз за НАТО, не би требало да го пропуштат за Европската унија, бидејќи и сега, денес, пратеници на ВМРО-ДПМН го фалат членството на НАТО на Република Северна Македонија и се заблагодаруваат и на Германија и на другите за тоа што ни е овозможено членството во НАТО, а тоа немаше да биде можно без преспанскиот договор, немаше да биде можно без уставните измени од 2019 година. Сега сме во слична ситуација со тоа што ние треба да ги погледнеме тие уставни измени содржински. Се работи за внесување на неколку заедници во нашиот устав, во преамбулата и во уште еден дел кај што се споменуваат заедниците, тоа е делот за комитетот на Собранискиот комитет за меѓуетнички односи. Мислам дека содржински тоа не е на ниту еден начин проблематично за да ние го усвоиме и да продолжиме со преговорите со Европската унија. Да, значи вие веругате дека може би целата ВМРО-ДПМН може да ја убедите да гласа за уставни измени. Ние ќе го одржиме активен повикот и ќе се обидуваме постојано да работиме со сите пратеници и со сите политички партии на остварување на овој консензус, бидејќи веруваме дека веќе имаме консензус за членство на Северна Македонија во Европската унија. Да се навратиме кај преговарачките тимови, знаеме дека овие во овој период се екипирате. Што имаме конкретно? Имаме ли екипирана група и кој ќе биде начело на кој ќе биде политички, а кој ќе биде технички преговори со оглед на тоа дека сега работите се променети? Она што можам да ви го кажам е дека наредната недела во понеделник има тематска седница на владата на која што ќе ги утврдиме преговарачката структура, таа ќе трпи измени во однос на она што беше усвоено во 2018 и 2019 година. Секако главната одговорност за водење на преговорите има владата и логично и законски секретаријатот за европски прашања ќе има централна улога во тоа. Меѓутоа деталите и сите да речам баланси и поставености во таа преговарачка структура ќе ги разговараме откако ќе бидат усвоени од владата. Може би отприлика една најава, дали ќе останат две личности како што беше претходно за технички и политички или ќе биде во рацете на една личност? Не можам тоа се уште да ви го кажам, ќе го објавиме во понеделник по седницата на влада. Она што можам да ви го кажам е дека главната улога или главната работа ќе биде концентрирана во секретаријатот, но ќе има улога и за Министерството за надворешни работи, Министерството за финансии, кое што е многу важно за финансиска поддршка на и планирање на целиот овој процес, и други министерства, да не ги редам сите. Секој ќе има своја улога, но координацијата ќе биде тука. Околу деталите кој ќе биде и како ќе биде преговарач, ќе разговараме во понеделник. Американската амбасадорка овие денови испраќа остри критики. Последната критика беше дека на Македонија и не достига одговорност и транспарентност, дека има институционална дисфункција и корупција. И дека представниците на македонските представници, македонските политичари треба да ги исполнуваат европските критериуми за членство. Како ја коментирате оваа изјава која што доаѓа од Вашингтон? Секоја изјава, секој меѓународен извештај кој што доаѓа од пријателска земја, го прифаќаме со внимание, го разгледуваме со внимание и го земаме како еден вид на водич за натамошните чекори како да подобриме ситуацијата. Соединетите држави се наш стратешки партнер, главен партнер и секоја изјава од било кој американски представник ја сваќаме многу сериозно и ја прифаќаме таква каква што е со цел да ги подобриме работите. Ние и со амбасадата на САД, и со делегацијата на ЕУ, и со други амбасади работиме на овие прашања. Парат квалитетни реформи. Имаме ли ние капацитет конечно да спроведеме квалитетни реформи? Имаме многу реформи направено и во последните 5 години. Оваа држава изгледа многу поразлично од она што изгледаше во 2016-17 и мислам дека сме покажале капацитети до сега. За жал, имавме и крупни прашања со соседите кои што ги решававме, имавме и други проблеми како што беа ковид кризата и се околу пандемијата. Имаме и денеска проблеми околу војната во Украина,
Но и покрај тоа имаме направено многу чекори. Дали е тоа доволно? Секако не. Дали имаме уште многу работа? Секако да. И токму тоа треба да ни го овозможи процесот и на скрининг и на зачленување во Европската унија, сите овие прашања кои што не се решаваат за кратко време или преку ноќ, како што се корупцијата, како што се поголема транспарентност, иако имаме многу направено и за тоа, како што се владењето на правото, целта на овој процес е токму да имаме повидливи резултати и резултати што ќе ги почувствуваат сите граѓани токму на овие теми. И затоа еве и во процесот на скрининг ние треба во првите месеци од скринингот да изработиме и патоказ за владење на право, патоказ за реформи во јавната администрација, патоказ за функционирање на демократските институции. Тие документи и треба да ни помогнат да ни бидат водич како доследно да ги исполниме критериумите и како навистина да направиме суштинска промена, да не бидат тоа само документи, туку да бидат водичи како да направиме суштинска промена. Не можеме да го избегнеме прашањето за македонците во Албанија со оглед на тоа дека изминатата недела десетина дена оттаму имаше пораки дека се врши тивка асимилација, нивна тивка асимилација, имаше посет од страна на шефот на дипломатијата и пораки од владата дека ќе се заложите за македонците во Албанија. Да, во најава се и разговори со официјална Тирана, како конкретно ќе им се помогне на луѓето таму, дали ќе разговарате и со официјална Софија со оглед на тоа дека станува збор за како што велат тие бугарски пасоши. Видете, македонците во Албанија, јас го кажав, тоа се етаблирана заедница која што има и своја политичка партија и политички представници во институциите на Албанија, има и градоначалник македонец таму и луѓето слободно се декларирале секогаш како македонци. Тоа го очекуваме да се овозможи на пописот кој што доаѓа во Албанија, да може да се слободно се изјаснат како македонци и секако имаме и гаранции и намера од албанската влада дека тоа ќе се овозможи, затоа што и до сега било така. Ние и со присуството не само на министерот Османи сега и во минатото и премиерите на нашите влади имаат посетено тој регион кај што живеат македонци. Имаме вложено и во едукација на македонски јазик таму. Ке има и на тамошни посети, нема да биде последна таа на министерот Османи, ке има и повеќе министри што ќе направат посети таму. И ќе направиме... И конкретни чекори да помогнеме на таа заедница за да живее подобро и секако да ја развива својата култура и идентитет. Софија исто така настапува таму со своја агенда, пак ќе кажам, секој кој што се одлучил да земе бугарски пасош има право и да се изјасни како бугарин, се разбира. Ние знаеме зашто се земаат тие пасоши претежно исто како и кај нас. Меѓутоа, мислам дека е најважно да имаат слободна можност сите граѓани таму да се изјаснат слободно како се чувствуваат. Тоа е за нас најважно, а секој кој што се чувствува како бугарин или македонец или албанец или како било, тоа е веќе лично право. Наша должност е да ги заштитиме луѓето кои што сакаат да се изјаснат како македонци, тоа да им се овозможи да го направат. Моето последно прашање е најавата од официјална Софија за македонците кои што се изјаснуваат во бугарско потекло, дека можат во следниот период да учат бесплатно на нивните универзитети. Една ваша... Што мислите? Видете, има повеќе програми за стипендии и ние сме давале како држава и се уште даваме можности за стипендирање на македонците надвор од Северна Македонија за да студираат тука на македонски. Тоа е право на секоја држава. Ние не треба тоа во никој случај нам да ни предизвикува било каква главоболка или негодување. Правото на образование е право на образование. Ние треба да ги зајакнеме нашите можности за да им дадеме шанса на луѓето кои што сакаат надворот нашите граници да учат тука на македонски и да се изјаснуваат како македонци, да им помогнеме да го направат тоа. А инаку право е на секој кој што сака да оди и да студира во Бугарија или во било која друга држава, како што студираат многу наши млади луѓе и во регионот, и во државите на Европска Унија. И тоа не треба да не плаши, треба да не мотивира ние да направиме простор за луѓе кои што сакаат да студираат на македонски, да бидат мотивирани да студираат тука, а оние кои што одат да се враќаат и да ја помагаат на државата и да се вклучат во и во економијата, и во институциите, и така најдобро ќе постигнеме нашата цел, без
без никакви други дополнителни стравови. Северна Македонија е независна држава, демократска држава која што сака, која што е членка на НАТО и сака да биде членка на Европската унија, и така треба и да се однесуваме со самодоверба и со желба да помогнеме на нашите луѓе и на нашите државјани и на нашите луѓе што повеќе да се чувствуваат блиски и врзани со државата. Благодарам. Благодарам и вам.